Денес на Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип се одржа меѓународна научна конференција посветена на 100-годишнината од раѓањето на поетот Ацо Шопов. Значи, го чествуваме јубилејот 100 години од раѓањето на Ацо Шопов со една ваква конференција, која што собра доста научници, не само од Македонија и регионот, туку и подалеку. Така, на пленарната сесија, на пример, ќе бидат вклучени професорката Сибел Ан Форестер, одличен познавач на творештвото на Ацо Шопов, и веднаш после неа професорката Кристина Крамер, таа е канадска македонистка, која што исто така се занимава со поезијата на Ацо Шопов. На денешната конференција беа обработени многу дела на Шопов, но според Каракачанова Чочоровска, интересен е фактот што има и многу препеви на повеќе јазици. Интересно е тоа што мошне многу се пишува за препевите на Шопов, конкретно на нашава конференција, и тоа препеви на германски, на турски. Нашата колешка Марија Леонтич специјално за оваа пригода направи препев на дел од поезијата на Ацо Шопов, потоа Шопов препеан на руски, на англиски, на француски, па, простете ме ако некој од јазиците на кои што ќе се третира препеаната поезија на Шопов ја пропуштив. За универзитетот е чест што Шопов е токму од Штип, па ректорот Дејан Мираковски се надева дека оваа конференција ќе прерасне во традиција. Универзитетот има чест и задоволство што може да учествува во поддршка на оваа конференција. Како што знаеме, Ацо Шопов е еден од најистакнатите македонски поети и се надевам дека оваа ќе прерасне во традиционална конференција која што ќе им овозможи на некои нови и идни автори да ги следат стапките на поетите. Јубилејните 100 години од раѓањето на Шопов, освен во Штип, се одбележаа и во други градови низ државата, но и во многу земји ширум светот.